Годинава грозје ќе има, ама за лозарите оваа сезона ќе биде покисела од лани. Според нив, годинашнава берба ќе заврши богато, во просек со околу 1000 килограми на декар, но овој пат грозјето потфрлило со квалитетот. Повише скапува овај година, лани беше многу чисто грозјето. А овај година е малку понеквалитетно. Тоа се одразува од тоа, речи га, квалитетот на прскањето што е, препаратите. Има неквалитетни препарати сега што даваат. Но јагорида годинава ќе биде и во однос на заработката од произведеното. И оваа лозарска сезона, цената за откуп според производителите е многу ниска. Нуди се 13 динара за црно, 9 за бело. 15 динара треба да биде црното, 12 динара да биде белото. Како ќе заврши откупот и дали сите ќе бидат задоволни, ќе се знае за 20-тина дена. Дотогаш винариите во регионот продолжуваат со откуп на грозје. И годинава винаријата Езимит во Штип планира да откупи 10 милиони килограми грозје, а првите количини ветуваат добра и квалитетна лозарска сезона. Оваа година можам да кажам дека е подобра од минатата. Квалитетот на грозјето е добар, посебно на црвеното грозје. Почнавме со откуп пред околу две недели. Собираме и бели и црвени сорти. Белите веќе скоро завршија, поквалитетните, како што се Шардоне, Ризлинг, Вионје, Совиньон Блан, Пинот Бел, додека црвените сега почнуваме со Вранец. Инаку, според законот, 20% од грозјето треба да биде платено по откупот до 15 декември. Следната исплата е предвидена да биде до 15 февруари, а последната рата да биде до крајот на април, кога треба да бидат исплатени уште 40% од грозјето.